Апелација е пред одлука дали ќе останат казните од 211 години затвор за Собранискиот упад на 27 април. Пресудата од над 1000 страници, сите докази, списи се разгледувани од печлен совет во второстепениот суд изминатите 7 месеци. Се очекува до крајот на јануари да биде донесена пресуда, велат оттаму за телевизија 24. Се работи за обемна документација, дополнителни условите за работа во пандемија, изолациите на колеги, го забави одлучувањето, но сосема сме при крај и очекуваме за 20 дена да донесеме и одлука. Почнувајќи од квалификацијата на делото терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедност, преку доказите, висините на казните, адвокатите имаат големи очекувања од апелациските судии. Очекувањето искрено се дека апелациониот суд ќе се исправи пред правдата и најмалку што може да се случи е да се укине оваа пресуда, затоа што навистина сама по себе е правно неиздржана. Највисоката казна од 18 години затвор е изречена за Митко Чавков, кој во време на крвавиот четврток е шеф на Бирото за јавна безбедност. И неговиот адвокат од почеток на процесот реагира на делото терористичко загрозување на уставниот поредок. И видите еден парадокс правен. За исти настан, за исто влегување во собрание, имате 4 различни обвиненија. Што значи тоа? Тоа значи дека тој што имал повеќе среќа, тој бил обвинет прв за учество во толпа. Тој што имал малце помалце среќа, бил втор обвинет и во втора постапка и бил обвинет за насилство. Третите беа за обидот за убиство на села, тешко кривично дело, но полесно од ова за тероризам. Ова нема од терористичко загрозување на уставниот поредок. Наспроти овие очекувања, обвинителката Вилма Русковска со став затворските казни да бидат потврдени. Очекувам да биде потврдена пресудата во осудителниот дел. Апелација има можност да ги потврди казните, да ги укине или пак да ги преиначи, секоја поединечно. Покрај амнестираните 15 сетмина, единствен кој што беше ослободен од вина е оперскиот пејач Игор Дурловски.